Труово налетавме на членовите на пинг-понг клубот Зегин, поточно пет нивни претставници, заедно со тренерот, кои заминуваат на натпревари во Албена, Бугарија. За какви натпревари се работи, ќе ни каже тренерот Јован Ковачовски. А тука со нас е и еден од натпреварувачите, поточно тука се сите, ќе се обидеме и од нив да земеме по една изјава. Повелете да ни кажете нешто повеќе. Благодарам. Ние сме сега на пат за Албена, Бугарија, на Балканско првенство во категорија У11 и У13, значи дечиња во тие категории, од 11 до 13 години. Чест ни е да кажеме дека од 10 репрезентативци младински кои ја претставуваат Македонија, пет ќе бидат од клубот ППК Зегин Берово. Одиме да ја претставиме Македонија, одиме да се бориме, одиме да освоиме, ако можеме, и медали. Ви благодарам на вашата поддршка, секогаш сте тука со нас. Еве ги чекаме да стигнат и другите репрезентативци од Битола и одовде од Делчево продолжуваме на пат кон Албена, кон Бугарија. Да ги спомниме имињата на нашите дечиња од Од нашиот клуб Македонија ја претставуваат девојчето Бојана Јовевска, другите дечиња се во колата, Јован Пармачки, Филип Цековски, Марко Цикарски и Димитар Парасков. Тие се петте деца кои ја претставуваат Македонија од клубот Зегин Берово. Пред неколку дена, еве, како за последно прашање кон вас, заврши едно друго првенство во Берово, имаше и наши учесници од малешевието, поточно. Да, пред неколку дена заврши најголемото натпреварување во пинг-понгот во Македонија, тоа беше државното сениорско првенство, кое траеше два дена. Берово е веќе домаќин на големи настани, како што е и големиот турнир Зегин Опен, така да сме стално домаќини на овие збирнувања. Благодарам. Еве, сега ќе поразговараме и со младата Бојана Јовевска, која често читаме некогаш прва, некогаш втора, некогаш трета, важно во врвот си секогаш. Еве, раскажи ни кратко кога ти започна да ја гајиш љубовта кон пинг-понгот. Па, јас како мала тренирав во Пехчево, во мојот град, но клубот таму се растури, јас сакав да продолжам. И го наидов на клубот ППК Зегин Берово. Јас се запишав таму и еве веќе тренирам 2,5 години. Најголемата желба ми беше да идам на Балканско првенство и еве сега одам. Поголеми резултати некои на брзина да ни кажеш, последно гледавме, имаше медали, скоро секоја недела по нешто освојуваш. Па, одиме сега многу често на натпревари, сега е сезоната и до 13 години јас сум државен првак на Македонија. Честитки, еве, многу успехи понатаму на сите, еве, и дечињата што се во колата, што можеби малку имаат и трема. Ви посакуваме успехи на овој настап на Балканското првенство, па ќе ве очекуваме можеби на истото место со еден поубав разговор за медалите кои ќе ги донесете. Ви благодарам и на вас.